Супер тајфунот Мангхут направи вистински хаос во некои градови на провинцијата Гуангдонг во Јужна Кина. Со ветрови од над 160 километри на час, тајфунот донесе поројни дождови и однесе десетици човечки животи, додека стотици други биле повредени. Претходно повеќе од 2 милиона луѓе биле евакуирани од провинцијата Гуангдонг. Тајфунот Мангхут претходните денови опустоши делови на Филипините и Хонг Конг. Властите на Хонг Конг соопштија дека околу 300 луѓе биле повредени и оти штетите биле катастрофални. Една постара жителка на Хонг Конг изјави дека ова било најстрашното време што го видела. 哦，琴日啲風啊，好大風啊！以我咁嘅噸位啊，都吹得喐啊，我都驚啊，真係。咁同埋沿路咧係好多樹冧咗咯，有啲玻璃窗都冧晒，都好緊要啊！今次呢個風係啊。 Тајфунот, кој најпрвин беше со ветрови со брзина од над 200 километри на час, ги погоди Филипините, при што најмалку 64 луѓе загинале, додека 40 се водат како исчезнати. Во меѓувреме, во Северна Каролина, бурата Флоренс оштети десетици илјади домови и беше причина за десетина смртни случаи, вклучувајќи го и оној кога мајка и дете загинале од дрво кое паднало врз нив. Но жителите сега се соочуваат со нови опасности. Надојдените реки во Северна Каролина би можело да предизвикаат поплави, не само во таа сојузна држава, туку и во соседната Јужна Каролина. Гувернерот на Јужна Каролина, Хенри Макмастер, изјави дека реките биле преполни и оти ќе почнат да се излеваат. And they have not crested, they have not even begun yet, but they will. And the question is, how high will the water be? And we do not know. Во Северна и Јужна Каролина е наредена евакуација на луѓето, а долги колони автомобили може да се видат надвор од најпогодените градови. Во овие две американски сојузни држави, како и во Вирџинија и Мериленд, поради невремето е прогласена вонредна состојба.